Papa's Cafe Aroma and Relax ви представува. Добре дојдовте во Звезди. Се надевам дека убаво се одморивте за викендот, исто како и ние. И сега слушнете ги најновите информации се разбира од гламурозниот Холивуд. Знам дека сакате да дознаете нешто повеќе за светските модни трендови. Затоа, останете со нас. Легендарниот француски актер Жан-Пол Белмондо доби златна палма за животно дело на Канскиот фестивал. Возбудениот Белмондо за време на доделувањето на наградата не дочека да престане повеќе минутното ракоплескање на 240 фотографи и новинари кои присуствуваа на вечерта приредена во негова чест и се заблагодари на наградата. «Сакам да им се заблагодарам на сите кои се овде присутни. Од се срце ви благодарам», изјави тој. На церемонијата на доделувањето на наградата присуствуваа неговите пријатели од светот на филмот, меѓу кои Клаудио Кардинале, Пиер Мариел, Албер Ди Фонел, Жан Рофшор и многу други. По доделувањето на наградата на публиката премиерно и беше прикажан и документарниот филм за актерот кој светската слава е стекна со филмот на Жан-Лик Годар «До последен здив». Погледнете од следниот прилог уште неколку најлоши филмски остварувања. Хуморот на Адам Сендлер, или го сакате или не, но изгледа дека на никој не му се допаднал оној во Going Overboard. Еден од неговите први филмови, снимен уште во 1989-та, моментално се наоѓа на 44-то место на листата на 100-те најлоши филмови. Филмот комплетно е сниман на брод, тргнат на крстарење од Нью Орлеанс до Канкун. Куриозитет е дека камерманите заборавиле да ја донесат кутијата со леки, па директорот на фотографија бил приморан да го снима целиот филм со погрешни леки. Куба Гудин го доби Оскарот за споредна улога во филмот Джери Маквајер, но за комедијата Daddy Day Camp може да се каже дека беше доста критикуван. Режисерско деби на детската филмска звезда Фред Савач, во кој Гудин ке во главната улога, е продолжение на Daddy Day Care со Еди Марфи. За жал, не и толку успешен. Филмот доби 5 номинации за Златна малина и ја освои наградата за најлош филмски продолжеток. Не дека Ерик Робертс е најдобар актер на планетата и нема направено нито една филмска грешка, но неговото остварување во Miss Castaway мора да го ставиме пред се поради неговото уникатно сценарио. Значи, филмот е комедија во која се комбинираат Castaway и Miss Charm, Планета на мајмуните, Шесто сетило, Паркот Јура и други, што ќе се случи доколку авион полн со убавици на пат кон изборот за Miss Universum се сруши на празен остров. Инаку во овој филм се појавува и Майкл Джексон. Светски тренд помеѓу славните личности е пилатесот, секако за да имате совршено тело. Но вие не мора да одите до Холивуд за да вежбате пилатес, тоа може едноставно да го направите кај нас во Аура. Од следниот прилог, погледнете кои се најтренди и најгламурозни купачи. За ова лето светските дизајнери ни припремија различни стилови, модели и кроеви, но дефинитивен акцент е ставен врз женственоста и сексипилот, деколтирани едноделни купачи костими, јаки бои и животински принтови, кристали и коланчиња. Мисони и оваа сезона останаа доследни на себе и го задржаа својот препознатлив принт и на купачите костими. Емилио Пучи се одлучи за весели графички принтови. Купачите на Мелиса Одабаш се она што не воодушеви за оваа сезона. Гламурозни и женствени. Може би затоа што кога знаеме фактот дека дизајнерката е бивши модел и најдобро знае каков модел најдобро го истакнува сексипилот кај жените. Наместо жици во изработка користи еластични траки, најфини материјали и стилот на изработка е доста едноставен. Од боите ги користи впечатливите, и тоа розовата, зелената, виолетовата и неонски плавата. Тука се и оние со животински принтови и бели. Диане Вон Фустенберг и Лан Вин, оваа сезона се фанови на животинскиот принт. Бикини модели, фантастични еднотелни модели на едно рамо, се она што ја одбележа оваа нивна колекција. Канскиот фестивал се разбира се уште актуелен. Погледнете уште неколку фотки од неколку славни личности кои го посетија истиот.
Знам дека утре едвај ќе чекате да одите на кафе на Широк Сокак и се разбира каде има најдобро кафе ако не во кафе бар Папат. Обновете го вашиот лук во фризерското студио Кармен и се разбира во бутикот Black Da One. Со нас се дружите и утре во исто звездено време. Чао! Спонзорирано од Папас Кафе, Aroma and Relax.